Тајфун минал низ државата и таа е ограбена и уништена. За минималецот од 450 евра во првите 100 владини денови ќе се разговара. Изјави денес премиерот Христијан Мицкоски. Се надевам дека во првите 100 дена ќе има можност да седнам заедно со синдикатите и јас и министерот за финансии, министерот за економија и труд и министерот за кој што е задолжен за овие прашања се уште, тоа е социјална политика, демографија и млади, и да поразговараме и да им ги покажеме бројките, да видат со што се соочуваме, а бројките се катастрофални. Катастрофални. Ако ви кажам дека недостасуваат 2,5 милиарди денари за редовна исплата на пензиите. Што ова значи? Ке се бориме се тоа на кое што интерес на граѓаните да е наш интерес и да го реализираме. Се надевам дека во првите 100 дена ќе има можност да седнеме заедно, да разговараме како разумни луѓе и да им ги покажеме бројките. И ако има можност, еве, самите да видат, нема никаков проблем. Но ако нема можност, тогаш очекувам да сите заедно донесеме заклучок како заедно да работиме за да создадеме можност. Тоа е начинот на кој што треба да функционира оваа влада, да биде партнер со сите, врз основа на можностите. Или што би рекле нашите повозрастни, да се ги пуштиме нозете колку не долга чергат. Дали може би ребалансот ке понуди зголемување на минималецот? Имаме правилна редистрибуција во самиот буџет, инаку секако дека ако може да се најдат, тие пари ке ги најдеме заедно, ке седнеме и заедно ке имаме пресконференција, и еве, јас тоа велам, секој оној кој што мисли дека има решение, нека дојде, јас сакам да го слушнам. Сакам да го слушнам, да разговарам, сите решенија се добре дојдени. Сите ние сме тука и работиме за доброто на граѓаните, за еднината на оваа наша земничка држава. Секој решение, секој буквално што има било какво решение, нека дојде, ке разговараме и истото тоа решение ке го представиме пред восновинарите. Оваа веќе јасна изјава на премиерот Мицкоски кажува се, но од синдикатот вела дека ова барање останува. Стоиме на тоа барање и затоа ние рековме дека оставаме простор од 100 дена за сето тоа да се разгледа и да седнеме со новата влада и да разговараме и ќе видиме каде е проблемот, дали ние бараме превише или тие нудат помалку од она што заслужуваат нашите работници.